Ветер веет, шума листит, биляро. Роса росит, трева растет, биляро. Солнце греет, цвеке пулит, биляро. Со урбанизацијата на градовите, современата архитектура, согледувајќи ги потребите на човекот, настојува да му даде убави и практични станови, кои изобилуваат со доволна светлина и топлина. Од друга страна пак, потребите за зачувување на човековата природна околина условуваат поголемиот дел од населението, кое нема можност да има домашна градина или двор, во рамките на својот стан, на прозорците, на терасите и балконите, да си создава своја катче на природа. Во современата македонска куќа, цвекето представува продолжување на станот, всушност просторија во која престојуваме во нашето слободно време. Таквата современо уредена просторија, исполнета со цвеке, носи радост преку целата година, а цвекето во неа не бара посебна нега. Традицијата за одгледување цвеке, жената домакинка ја продолжувала од генерација на генерација се до денешно време. Цвекето што го одгледуваме во одаите и салоните е зависно од вниманието што му го посветуваме. Ако растенијата се добро одгледани и здрави, немаат големи потреби, па нивното држење нема да ни задава многу работа. За секое зелено растение во одајата или салонот, најважно е да се држи во светла просторија, со температура што му одговара и по можност во близина на прозорците. Сите цвекиња, помалку или повеќе, се осетливи на брзи промени на температурата во просториите, зашто растенијата не може да се бранат од тие промени, ами им се прилагодуваат до некоја граница. Затоа, особено во студените денови, треба да се внимава растението да не дојде во допир со студен воздух од надвор. Сите цвекиња во одаите и салоните треба да ги чуваме од провев и од преголема близина до изворите на топлина, електричните печки, радиаторите и така натаму.
Редовното дневно негување на растенијата се состои во полевање со вода, прскање и мијење на лисјата, откинување на прецветаните цветови и пожолтените лисја. Лете, за време на вегетацијата, растенијата треба да се прихрануваат со полевање раствор од шталско ѓубре. Зиме не се прихрануваат, зашто повеќето цвекиња во салоните и одаите мируваат. Цвекето во одаите и салоните најдобро е да се полева наутро со одстоена вода и дождовница, која има температура на просторијата во која е поставено цвекето. На цвекето во одаите и салоните се насобира прав. Широколисните видови, какви што се фикусот, филадендронот, дифембахијата и други, потребно е барем еднаш во неделата да им се измијат лисијата со влажен сунѓер или со мека крпа. Ситнолисните и кактусите пак, на кое тешко да им се мијат лисијата, се прскаат со распрскувачи. Не е препорачливо лисијата да им се премачкуваат со масла за добивање сјајност, затоа што се оневозможува дишењето преку лисијата, односно им ги затвораме порите.
cutila ružavo kledi, avo dvorovi razvila. Tu je pomina detence, detence jedno u majka. Detence jedno u majka. Krotko vodija konjava. Krotko vodija konjava da ne okršiš ružica. Da ne okršiš ružica, ot je ružica vadena. Ot je ružica vadena, utro i večer so voda. Utro i večer so voda, a na pladnina so slazi. Ogrejala si mesečinana, mesečinana bogradinana. Nesi je bila mesečinana, toku si bila malka devojka. Malka devojka brazda kopaše, brazda kopaše, voda vadeše, da si povadit rambel posilek. Razvivaj se, bela božurike, razvivaj se, tatkovi ramenja. Razvivaj se, bela božurike, razvivaj se, majkini pazuvi. Razvivaj se, bela božurike, razvivaj se, bratovi dvorovi. Zdravče venče, mirizljivo cveće, zdravče venče, berat li te momi, zdravče venče, kitat li te kitki. Ta mene li momi da ne berat, ta mene li kitki da ne vijat, seta gora od mene miriše. Во наредниот блок од емисијава ќе го прикажеме индустријското производство на цветните култури кои најчесто ги сретнуваме во одаите и салоните, односно ќе прикажеме на кој начин се одведуваат цвекињата. Во собната култура на декоративни растенија постои група која се одликува со своите убави вечно зелени лисја, кои со својата сочна и интензивна боја, а кај одделни растенија и форма на лисјата, па и самите растенија, го заслужуваат нашето внимание ако сме вистински љубители на цвеќето.
Такви видови растенија се фикусот, филадендронот, дифенбахијата, сансеверијата, разните палми, папратите и други. Сиве овие видови кај нас никогаш не цветаат, но оставаат силен впечаток ако им се дадени сите услови за правилен развиток. Сиве овие видови се размножуваат по вегетативен пат, со резници или поретко со семе. Резниците се прават така што со остар нож се сечат делови од стеблото со по една пупка. Потоа се ставаат во влажен песок или смесена тресети песок во еднакви делови при температура од 20 до 25 степени Целзиусови. Овој начин на размножување се применува во февруари-март. Ожилувањето трае 3 до 5 недели. По ожилувањето, резниците се садат во смеса составена од еднакви делови на компост, прегорено шталско ѓубре и листовка со додаток на песок во помало количество. Секое растение се става во своја саксија. Се дополнува со спомнатата смеса и се подготвува за продавање. За одгледувањето на овие видови во домашни услови, да спомнеме дека оживувањето може да се изврши и во шише со вода, на светло место, но не директно на сонце. Во декоративно цветните балконски и собни растенија спаѓа и цикламата. Таа е шумско растение и бара разречена сенка, свеж воздух и доста влага. Цикламата е луковичесто цвеќе и многугодишно. Шумската циклама има ситен цвет, добар и пријатен мирис. Индустријската циклама е поголема, но без мирис.
Po boja ciklamite se so beli, violetovi, crveni i žolti cvetovi. Saksijata se polni so humusna zemlja, a lukovicata so dva prsta se pritiska da propadne vo visina so zemljata. Polevanjeto so voda je po pojavata na prviot izdanok. Krstuvanjeto, odnosno dobivanjeto razni bojika i ciklamata, se vrši so oprašuvanje na polenoviot prav. Африканската љубичица е чест придружник на љубителот на цвеќе. Незината декоративност е изразена преку разнобојните цветови кои се слични на обичната љубичица. Потекнува од Источна Африка, од планинските делови на Кенија, Танганјика. Лисијата и се темно-зелени со влакненца и формираат густа розета. Цветовите може да бидат бели, розови, сини, виолетови. Цвета преку цела година и затоа е доста омилена. Се размножува многу ретко со семе, почесто со лисни резници и со делба на розета. Најчесто е размножувањето со резници. Се земаат поединечни лисја, им се сечат дршките, се садат во влажен песок или во смеса со тресет. Се држат на светло место, заштитено од директно сонце и на температура од 20 до 24 степени Целзиусови. Оживувањето трае 5 до 6 недели, а потоа се пресадува во смеса од лисник, тресет и песок. Слична постапка се врши и за оживување во домашни услови, во вода наместо во песок. Африканската љубичица бара редовно полевање со одстојана вода и температура не помало од 15 степени Целзиусови. Пресадувањето се врши секоја година или секоја втора во пролет. Пресадувањето од помала во поголема саксија е битно за сите видови цвекиња. Тоа се прави заради создавање нормални услови за развивање на растението. Пресадувањето се изведува на тој начин што саксијата со цвекето се завртува надолу и лесно се удира од работ на масата, додека земјата не излезе од неа. Потоа се зема поголема саксија, се става цвекето, се дополнува со нова земја и на крајот добро се полева со вода. Се разбира дека ова беше мала прошетка за одгледување на цвекето. Љубителите на цвекето во домашни услови, веруваме дека тоа и го прават, го одгледуваат и го расшируваат цвекето по сите наши краишта. А на новите поклоници и љубители им пожелуваме добар одмор и креација меѓу цветните декори во македонската градина или двор,
на тераса или балкон, во одаите и салоните и на секаде таму каде што го има цвекето. Ветер веет, шума листит билјаро. Роса росит, трева растет билјаро. Сонце греет, цвеке пулит билјаро.